Првото име кое ќе биде опфатено со најавената реконструкција на владата, најверојатно ќе биде министерот за животна средина и просторно планирање Садула Дураки. Но според неофицијални информации, тој и понатаму ќе остане во владата, начело на ново формираното Министерство за политички систем и односи меѓу заедниците, кое треба да профункционира од јули. Разместувања се најавуваат и во ресурите информатичко општество, образование, земјоделство и здравство, а првиот нов функционер се очекува да седне во испразнетата министерска фотелја во култура, ресор кој повторно ќе припадне на човек од Алтернатива. Оттаму за Канал 5 велат дека двајцата лидери Африм Гаши и Зоран Заев веќе разговарале околу можните кадровски решенија, но конкретното име ќе го утврдат на повторна средба деновиве. Метлата според пратеникот Горан Милевски треба да заигра од владиниот кабинет, а први на незиниот пат да се најдат ресорите кои не ги испорачале очекуваните резултати и оние кои недомакински ги трошеле парите на граѓаните. Проблемот според него не е само во кадровските решенија, туку во системското работење на јавната администрација. Најавите се дека ќе се ротираат и директори и други функционари од пониските ешелони, оние кои што во овој период биле заразени или според мене инфицирани од груевизмот, па си продолжија да работат по старо. Ние ветивме дека ќе работиме поинаку и сите оние кои што мислеа дека власта е за лични удоволства да набавуваат, не знам, возила или по репрезентации да се расфрлуваат, се разбира дека треба да бидат разрешени или пак прават незаконски тендери, треба да бидат разрешени и тука одстапка нема да има, бидејќи сме загрозени сите ние. Милевски смета дека метлата ќе треба да зафати и дел од економскиот тим на владата, пред се поради нереализираните капитални инвестиции. За мене е важно да профункционираат капиталните инвестиции во оваа држава и оние министри кои што не успеат да се снајдат во реализацијата на трошењето на парите на граѓаните во интерес на граѓаните, се разбира дека треба да отстапат и да дојдат луѓе кои што знаат како да ги трошат парите во интерес на граѓаните, да градиме нешто во оваа држава и да оди развојот напред. Освен во владиниот кабинет, премиерот Заев најави промени и во партиските структури, каде веројатно ќе треба да заминат барем двајца од раководството на партијата, а оценувањето на сработеното ќе опфати и неколку градоначалници. Се шпекулира дека Заев ќе побара повлекување на најмалку двајца градоначалници од скопските општини.